Најпрвен еве да се заблагодарам и на фондацијата која што изминативе години континуирано го поддржува ВМРО ДПМН на различни нивои и за различни структури. Тука пред се мислам и на Унијата на млади, Извршниот комитет на партијата, членови на Извршниот комитет на партијата, сега и Унијата на жени. Таа поддршка многу ни значи, затоа што преку оваков вид на обуки ние нормално имаме и трансфер на знаење и искуства, кои што од државите кои што можеби се, би рекол, поискусни од нас и се разбира постари демократи, можеме да научиме работи кои што овдека не можеме да ги научиме, и затоа оваков тип на обуки се многу значајни и мислам дека и во иднина, и Андреј тука треба да продолжат истите. Ние како раководство на партијата ќе ги фасилитираме и мислам дека во периодот што следи интензитетот на ваков тип на обуки ќе не биде битен, затоа што опцијата за водење на Македонија во иднина е ВМРО ДПМН. Нормално дека оваа реалност политичка која што е сега во државата не очекувам уште долго време да биде ваква каква што е. Нормално тоа зависи и од нас, како ние во периодот што следи ќе се поставиме. Би сакал пред да кажам неколку реченици во продолжение да поздравам и почитуваната председателка на Унијата на жени, пратеничката Жаклина Пешевска, да ја поздравам вас, членовите на раководството на Унијата на жени, да ви посакам еве и денешниот ден, мислам последен, така да рекам, не се лажам, успешни часови поминати во обука. И тоа кое што ќе го научиме на овие настани, потоа да се обидеме да го пренесеме на структурата надолу, бидејќи голем дел од нашите активистки и активисти ќе немаат можност да ги слушнат овие обуки, па така добро би било да се организираат во рамките на структурата на партијата локални обуки, да се пренесе сето ова на членките кои што се нераскинлив дел од партијата, и не користам оваа прилика да се заблагодарам за одличната соработка до сега, за сето она кое што го направија за време на локалните избори. Тука мислам на општинските комитети на Унијата на жени, на Извршниот комитет на председателката. Мислам дека додадоа огромна вредност во одличниот резултат и во првиот и во вториот круг низ целата држава, и мислам дека се исклучително заслужни за тоа што имаме историски резултат во овие 30 години на независна Македонија. За жал, можеби доцнеме една година, тоа требаше да се случи на предвремените парламентарни избори во 2020 година, но поради објективни причини, тогаш и корона пандемијата која што ја зафати Македонија како дел од предизвикот кој што го има човештвото овие последни неколку години, и големата злоупотреба на власта, притисоците, заканите и уцените кои што тогаш се случуваа на брутален начин, тогашната коалиција СДСМ и БС успеа да освои 2 пратеника поише од ВМРО ДПМН, и на ваков насилен начин преку математички инженеринг денеска се уште да се таму каде што се. Но затоа пак се случија локалните избори. На тие локални избори ВМРО ДПМН направи исклучително квалитетен, би рекол, историски резултат со 42 општини каде што има своји градоначалници, и во 50-тина, односно 49 плюс градот Скопје, 50-тина каде што е дел од локалната власт. И тоа е исклучително голема можност за сите ние да покажеме што можеме, и доколку утре, а јас се надам тоа да биде многу брзо, ја добиеме можноста да управуваме со државата, да покажеме колку сме вредни, честни, и колку тоа што ќе го ветиме си држиме до зборот и ќе го испорачаме, затоа што не смееме да се доведеме во ситуација да граѓаните велат сите си исти, и ВМРО им дадовме шанса на овие локални избори, ама за жал ништо не направи. Така што сега на едно поинакво ниво, локално ниво, можеби за прв пат од осамостојувањето на Македонија, овие 30 на години независност, имаме чудна поделба во нивото на владење во државата. Кога зборувам нивото на владење и управување, зборувам на локално и централно ниво. За прв пат имаме
опозиција која што е на централно ниво да биде власт на локално ниво. Тука пред се мислам на заедницата на единиците на локалните самоуправи ДЗЕЛС, каде што имаме мнозинство и во управниот одбор, од 19 10 предлози на ВМРО ДПМН, кој што го раководи повторно жена, тоа е градоначалничката на град Скопје, но и во надзорниот одбор од 5 тројца се предлози на ВМРО ДПМН, така што и таму имаме председател на надзорниот одбор, тоа е доктор Борче Јовчевски, градоначалникот на општина Прилеп. Така што имаме, би рекол, една интересна ситуација која што до сега не се случила. Морам да признам, секогаш тие два процеса биле паралелни. И тоа не е уште една алатка, откако ќе го завршиме ова внатрешно, би рекол, лесно интервенирање, реконструирање после локалните избори во овие месеци, јануари, февруари, може би делум на март, да можеме малку посериозно да нагазиме на терен со граѓаните работа и да го зададеме, би рекол, финалниот удар на оваа влада која што според мене е влада на ДУИ, поддржана и администрирана на СДСМ, од СДСМ и од коалиционите партнери на СДСМ. Денеска тоа го видовме и на дело како во Приштина практично Али Ахмети, Артан Груби и останатите вршат злосторство над останатиот дел од граѓаните, представувајќи се како државно раководство со само 15 пратеника во парламентот. Но за жал, корумпираните политичари кои што се дел од раководството на СДСМ, претходно предводени од најнеспособниот, најмалку креативниот, но најкорумпираниот политичар што некога се појавил на политичката сцена во Македонија, а тоа е Зоран Заев, им го овозможуваат. Затоа што нема нешто полошо од корумпиран политичар. И тоа секогаш го зборувам и ќе го зборувам и овдека на овој собир. Ако политичарот си ја продаде, би рекол, честа, без разлика дали е тоа материјално, духовно или морално, тогаш тој го предава индиректно и гласачот кој што дал довербата за него, но и го предава народот и ја предава нацијата која што ја застапува. Затоа нема нешто полошо од корумпиран политичар. И затоа ние денеска имаме ваква политичка реалност каква што имаме во Македонија, да корумпирани политичари поддржуваат политичари кои што за жал не заробија државата, политичари кои што на милитантен начин тоа што не им успеа пред неколку децении, сега им успева од внатре од системот да не ги уриваат институциите. Вработените во тие институции кои што тие ги водат се целосно демотивирани. Тие институции нема дисциплина, комплетно се финансиски и материјално уништени, заробени од страна на представниците на оваа политичка партија, тука пред се мислам на Демократската унија за интеграција, бидејќи од она кое што гледам, институциите каде што се представници од СДСМ се во служба на овие. И не така одамна на едно интервју ми го поставија прашањето зошто велите ова е влада на ДУИ, а администрирана од СДСМ, затоа што за суштинските прашања кои што денеска се главен предизвик за Македонија и за граѓаните во Македонија, без разлика на нивната етничка припадност, главните, би рекол, промотори или главните експоненти на власта се представниците на ДУИ. Кога станува збор за економијата, кога станува збор за енергетиката, кој што се главен предизвик, тука се Крешник или Фатмир. Кога станува збор за национални теми, кога станува збор за евроинтегративниот процес, тука се Али, Артан и Бујар. Но кога станува збор за притисок и мобинг врз ВМРО ДПМН, врз македонскиот народ, тука се Оливер, Вилма, Љупче и останатите. Прилика таа реалноста во која што ние живееме. И затоа ние треба да дадеме се од себе за да таа реалност ја промениме, за да може Македонија да тргне напред, а граѓаните во Македонија да можат да се чувствуваат сигурни во сопствената држава без разлика на нивната етничка припадност. Ние треба да креираме фронт и да се обединиме против
корумпираните политичари и анти-дуи фронт. Ако сакаме да имаме современа држава, држава која што ќе ги следи современите текови на дигитализација, на вештачка интелигенција и вистинска зелена агенда. Доколку тоа не успееме да го направиме, во што сигурно сум убеден дека ќе успееме заедно обединети, сплотени, тогаш за жал Македонија ќе остане да биде заробена и окована во прангите на корумпирани политички елити и ќе бидеме сите заложници на една политичка партија која што има инсталирано своји структури и во обвинителството и во судството, тоа е Демократската унија за интеграција. И секогаш кога ќе треба да се додворат на меѓународната заедница, тогаш ќе промовираат така наречена зелена агенда, ќе се обидат да го користат речникот кој што доаѓа од Брисел и Вашингтон, срцето ќе им биде на едно место, телото на друго место, но верувајте ми, секогаш кога тоа го зборуваат, неколку милиони ваши пари, пари на граѓаните позади завесата се крадат преку сомнителни тендери, се врши раздор, се врши поделба со тоа што се форсира идејата за национализам и поделба. Тоа е суштината на обстојување на овие луѓе на политичката сцена 20 години. И сега е шансата на овие избори да формираме антидуи фронт, но и фронт кој што ќе се бори против корумпираните политичари кои што се делот или биле делот раководството на СДСМ. Затоа мојата порака на овој собир и до вас, но и мојата порака до сите оние идни наши сограѓани, без разлика на нивната етничка припадност, без разлика на тоа каде имаат своји политички симпатии или воопшто немаат, е да ни се придружат, да не бидат неми наблюдувачи на процесите. ВМРО-ДПМН има своја доктрина и ги отвори широко вратите за секој еден поединец, поединка, кои што сакаат да и помогнат на својата држава, кои што сакаат да и помогнат на Македонија, на својот народ, да не се придружат, да не бидат неми наблюдувачи и да кажуваат како не треба. Вратата им е отворена да кажат како треба. Не е доволно само да констатираме, туку треба и да действуваме. Ние немаме фрустрација, немаме суета. Секој добронамерен совет, креативна идеја и решение на некој од напластените проблеми да го прифатиме и потоа да го испорачаме. Затоа ги повикувам секој оној кој што се чувствува подготвен да се приклучи, да действува веднаш и веднаш да се приклучи, а вие како структура на партијата која што е нераскинлив дел и многу значаен дел на ВМРО-ДПМН, унијата на жени, да ги широко отворите вратите за таквите индивидуи кои што сакаат да не се приклучат. Да ги поканиме, да ги мотивираме, да ги вклучиме и да се обкружиме со луѓе кои што се креативни и кои што сакаат да и помогнат на Македонија и на народот во Македонија. Кои што се храбри. Затоа што денеска човек треба да е храбар во услови кога Оливер, Љупче и во позадина Зоран се обидуваа, но не успеа да му го зададат последниот удар на ВМРО-ДПМН и на внатрешната македонска револуционерна организација. Да простуваме, тоа е човечки, но да не забораваме. Затоа што не смееме да заборавиме нити таму каде што ние грешевме, затоа што треба да бидеме подобри и да се исправиме, но не смееме да го заборавиме ни тоа кој што овие, кои што се уште се таму за кратко каде што се, грешат и не смееме тоа да го повториме и да велиме па и тие така праве. Тоа не е изговор. Ние треба да сме подобри. И затоа овие тренинзи кои што денеска ги имаме благодарение на фондацијата Јаро Хелморсон и благодарение на почитуваниот Андреј Лепалцов, кој што е еден вид дел и од нас, но и од фондацијата, ни ги овозможија
изминатиот викенд да ги имаме овде, преку нормално онлайн платформата. И затоа јас ве охрабрувам, ве поддржувам како и секогаш досега, не само како Унија на жени, како активисти, како дел од ВМРО ДПМН, да продолжиме, да работиме честно, честито, да бидеме креативни, да бидеме храбри, да се отвориме колку е можно повеќе, да привлечеме и да се обкружиме со храбри луѓе, креативни луѓе кои што сакаат да ни помогнат нам, а така ќе помогнат и на Македонија, и да излеземе подобри од овој процес, да направиме што е можно подобар резултат на следните предвремени парламентарни избори, кои што сум убеден дека ќе се случат порано или подоцна, да не бидеме предмет на уцени, да ги засукаме ракавите и да работиме за доброто на народот. Мора да има жртва, ако сакаме Македонија да оди напред. Кога зборам за жртва, тука не мислам во физичка смисла, туку пред се мислам преку работата, преку духовното, преку моралното, преку етичкото, во форма на таква жртва. Затоа што само со личен пример можеме да покажеме дека можеме да одиме напред. Не сме, ќе повторам, да не биде изговор, па и тие беа такви. Тоа не е изговор. И тоа не сме да не биде нас мотото со кое што ние понатаму ќе действуваме. Туку треба да бидеме луѓе кои што ќе имаат идеи надвор од кутијата. Современи, идеи кои што ќе привлекуваат, а не идеи кои што ќе одбиваат. Ни предстои тежок период. Изминавме 4 години на жестоки реформи, напади и од внатре и од надвор. Многу тежок период беше позади нас и остана. Сега сме цврсто на нозе, исправени пред предизвиците кои што се пред нас, пред вас. И треба да покажеме зошто сме ние ВМРО, а тие не се. Не е ова затоа што сакам да ги делам луѓето, туку сакам да направам јасна дистинкција помеѓу луѓето кои што работат, се патриоти. Патриоти не значи националисти, туку патриоти значи луѓе кои што си го љубат својот народ, својата нација, својата држава. И не треба да се срамиме од тоа, напротив, треба секаде да го покажуваме. Но тие кои што ќе се обидат да ни ги инсталираат разноразно полициски структури, кои што ќе се обидат однатре да направат раздори, треба да ги отфрлиме. Таквите не ни требаат, таквите ќе наведат на погрешен пат, затоа што сепак тие одработуваат за некои други центри, а не за интересите на македонскиот народ и граѓаните во Македонија. Можам уште многу што да зборувам, но нема да ви го трошам времето во политички беседи. Само сакам да кажам дека ВМРО ДПМН изминатиот период поддржа жена за претседателски кандидат. За жал, не успеавме во таа намера поради инженерингот кој што се случи на тие избори. Но можам да кажам дека од тие избори започна сериозна реформа во партијата и поинаков пристап во водењето на политики. Тогаш почитуваната професор доктор Гордана Силјановска се нафати на тој предизвик, позади неја застанавте вие, застана партијата. За жал не успеавме. Се надам дека и во таа намера ќе успееме многу скоро денес. Имавме жена за кандидат за градоначалник на главниот град, тука успеавме, таа е сега градоначалник на град Скопје. И мислам дека и во таа насока треба да продолжиме. Не се лажам, Жаклина ќе ме коригира, имаме 13 жени председавачи на 16 ме коригираше. 16 жени председавачи на советите во општините, каде што ВМРО ДПМН е мнозинство, мислам дека тоа е најголема бројка до сега. Ќе продолжиме со истата динамика и во телата на партијата да има присуство надвор од унијата на жени, зборувам тука пред се на комисиите, на директоратот, на секретаријатот, на извршниот комитет и така натаму. Јас како претседател на партијата давам несебична поддршка. До сега можеби не е била доволна, секогаш има простор за повеќе, се разбира. Затоа сме живи луѓе, да работиме и да се подобруваме, да учиме.
и ќе се обидам во периодот тоа што не сум успеал изминатиот период да го подобрам во таа насока и поддршката за Унијата на жени од моја страна да биде што е можно поголема. Уште еднаш ка сосема на крај благодарам и на фондацијата, благодарам на Андреј, благодарам на Жаклина, благодарам на сите вас и ве замолувам тоа што како искуство го стекнавте изминативе неколку денови да го пренесете на структурите во подолните слоеви на партијата и не заборавајте, местото на корумпираните политичари не е помеѓу нас, местото на корумпираните активисти не е помеѓу нас. Треба да работиме честно, честито, отчетно, напорно и треба да дадеме секој во своја смисла жртва за Македонија, а потоа и за македонскиот народ и за граѓаните на Македонија. Доколку така работиме, успехот порано или подоцна ќе дојде. Секој кој ќе импровизира и ќе прави компромис со се што е спротивно на ова што го зборувам, ќе не направи сите нас неуспешни. Ланецот, синџирот е јак, онолку колку што најслабата алка во него е силна. Една алка ако напукне, и синџирот ќе се скине. Ви посакувам уште еднаш успешен ден и успешно завршување на обуката. Ви благодарам.